Најавите дека на Јабланица кај Струга и Вевчани, на Бушова планина кај Крушево и Македонски Брод и на Караџица кај Сопиште и Студеничани се планирани да се градат три нови луксузни скијачки центри кои би чинеле помеѓу 700 и 800 милиони евра и неспоменувањето на Цареврав само по себе ги загрижи Кочанчани кои веруваат дека паралелно со овие три тежиштето на развојот на туризмот на истокот ќе се насочи и кон Осоговските планини. Особено поради поставената цел стимулирање на домашната економија и на меѓународниот и домашниот туризам. Идеите за овие проекти во западниот дел на државата се мошне гламурозни, бидејќи предвидуваат дека за потребите на новите скијачки центри ќе се изградат три нови туристички села со 16 луксузни хотели со 4 и 5 ѕвезди, ресторани, околу 130 планински куќи со капацитет од над 5000 легла, жичарници, ски лифтови, над 180 километри алпски скијачки патеки, велосипедски и авантуристички патеки и резервоари за производство на снег. Од подножјето на планините до врвот ќе се стигнува исклучиво со жичарница и тоа за 8 до 15 минути. Иницијаторите, за што побрзо да се реализира оваа идеја, најавуваат дека ќе ја презентираат на меѓународниот саем во Дубаи Експо 2021, уверени дека ќе има интерес од потенцијални инвеститори. Каде во сите три амбициозни планови е Цареврав и Осоговските планини со сите погодности и потенцијали, за сега нема информации, но државата сигурно треба да го вметне во понудата, особено што одредени предвидувања и проценки го прават поевтин и поатрактивен од предложените три.